Добро вечер, почитувани. Добре дојдовте во уште едно ново издание на политичкиот магазин За или против. Вечерва со мене Елена Марковска-Цветановска и моите двајца вечерашни гости. Нано Ружин, универзитетски професор, добро вечер, и Ивица Буцевски, поранешен вице-премиер за европски прашања. Господине Ружин, долго време не сме се виделе чином во Алфа. Ви благодарам што сте тука. Сигурна сум дека имаме една убава, плодна и интересна дебата за нашите гледачи. Вие сте универзитетски професор, амбасадор во НАТО, во два наврати пратеник во Македонското собрание, основач на неколку невладини организации, кандидат за председател на државата во 2009 година. Да им кажеме на нашите гледачи што во моментов прави Нано Ружин. Добро. Знаете што животот продолжува? Од невладени организации до обврски по разни универзитети, факултети, пишувања, објавувања книги, до контакти со луѓе и така натаму, без никакви политички амбиции, без партиска припадност. Јас сум си слободен интелектуалец и сето тоа што кажувам, кажувам во моје име. И така, а за доброто сметам, за доброто на оваа држава, но секојаш има и за и против, како и вашата емисија, така што тоа е нормално да работите во едно демократско општество, се случуваат на тој начин. Така е, Буцевски, еден од основачите и прв извршен директор на Институтот за демократија, поранешен вице-премиер задолжен за европски прашања, амбасадор на Македонија во Бразил, што во моментов вие работите? Јас сум во моментов дипломатски советник во Центарот за истражување и креирање политики и исто така заедно со Љупчо Златев работиме еден утрински подкаст на Радио Лидер. А ја користам оваа прилика на мојот пријател Нано Ружин да му честитам вака и јавно, да му го честитам првиот внук, што е една голема внука, да, за неговото семејство. Честитки. Почнуваме, ќе зборуваме и за дипломатијата, ќе зборуваме и за односите Македонија-Бугарија и се што изминатиот период се случуваше и допрва треба да се случува, но да почнеме со она што е актуелно денеска. Во собранието имаше пратенички прашања, но предходно на седница требаше да се разрешат министрите. Се преброја мнозинството пред да почне емисијата. Сали беше разрешен со 65 гласа за, останатите со 64. Насловот на вечерашната емисија е Тури Претори коалиција, мнозинството наместо 8 порасна за 1 пратеник. Што беше поентата на сево ова и зошто волку време му требаше на премиерот за да стигне, да спроведе некаква коалиција која што еве уште не е ни изгласана во собранието, а и нешто не е на повидок дека денови веќе се изгласа? Па, постоеше еден маневар насила да се изгласаат уставните промени по истиот принцип по кој што се изгласа промените поврзани со преспанскиот договор, односно еден обид да се изолира, условно кажано, опозицијата во Република Македонија и да се направи една небалансирана влада, каде што од една страна ќе биде Социјалдемократскиот сојуз, а од друга страна ќе бидат сите партии на етничките албанци. Меѓутоа, тој обид очигледно не успеа. Му се скрши од глава на премиерот и на тие неговите стратези. Наместо да направат едно мнозинство кое што ќе го изолира ВМРО-ДПМН, тие направија расцеп во нивниот најголем партнер, Демократската унија за интеграција. Направи еден маневар кој што ги направи уште посмешни отколку што реално се. И дефинитивно и по овој избор на влада, политичката криза во Република Македонија продолжува до следните избори. Сметате ли вие дека Македонија е во моментов во политичка криза? Што се случува? Факт е дека волку долго време не поминало за да се разрешуваат или изгласа реконструкција на владата. Добро, мало е она, нели, мнозинството и секојаш во услови на таква и реко символична бројченост на владејачката коалиција, секојаш наоѓате на одредени можности. Знаете, овие 30 години и реко независност и еден, би рекол, политички и парламентарен живот исполнат со бројни одстапувања, еден чекор напред, два чекора назад и вице-верса. Сето тоа е едноставно дел од тој политички калеидоскоп
И затоа ништо не треба да ни изненадува. Важно, како што е во политиката, е дека оваа влада, што е сега, што раководи со државата, има мнозинство, но не е тоа мнозинство со кое што ќе се решат главните проблеми пред се европските интеграции и затоа може би постои едно прерасподелување, размислувања, стратешки или антистратешки потези. Но, еве, фолкрот е тука, ние го живееме, па ќе видиме понатаму што ќе донесе иднината. А требаше ли да се случи оваа реконструкција на влада? Што мислите, Буцевски? Па, јас не сум тој што треба да одговара на ова прашање. На ова прашање треба да одговара тој што предложил реконструкција, односно премиерот. Јас мислам дека единствен начин за излез од политичката криза се избори. Затоа што премиерот нема изворен мандат, нема изворен легитимитет. Тој е прв премиер во историјата на Република Македонија кој што никогаш не бил изборен на ниту едни избори. Човек кој што и до ден денес никој не го запозна. Кој е човеков, што е човеков, зашто се залаги така на таму, кој што не ја водел својата партија на избори. Така што сметам дека за еден вид расчистување на сите работи, потребни се прво избори, а потоа со нови сили, свежи сили да се тргне во расчистување на целата оваа ситуација во која што не доведува авантурите на Зоран Заев. Така, опозицијата неговите... постојано бара избори, но факт е дека премиерот Ковачевски па постојано одбива избори и тврди дека парламентарното мнозинство е сега стабилно, гледаме, сигурно, како никогаш досега. Гледаме. Значи, се надева на 81 пратеник, едва е бројат 61. Ете, тоа е стабилност. Прочитав еден интересен наслов на неделникот Фокус, кој што веќе треба да излезе, вика вака: акробации без математички ќар, но со политички есап, Ковачевски и Ахмети ги гасат огнените и го бркаат духот на Зоран Заев. Тоа не сум го прочитал, но добро, во секоја некоја констатација има вистина, полувистина и така натаму. Разбирливо дека постојат разни комбинации, дека факт е дека и политичката сцена станува можеби и политички позрела, бидејќи многу работи од пред 10 години се надминати, но она што од секоја сум го велел, на нашите политички партии им недостасуваат еден вид луѓе кои што ќе бидат похрабри или институционализирање на групи кои што гросо модо ја прифаќаат партијата или ние како што ги велиме фракции, а во главните носечките оски тие заедно одат и на избори, некогаш не мора да имаат секогаш исто мислење. Значи државата, политичката, политичкиот релјеф во Македонија е зрел за создавање на фракции во барем во овие главни политички партии. Но што се случува? Фракцијата пред се означува смалување на власта, на централната власт, на некој што раководи. Тука зборувам и за опозицијата и за владеачките партии. Секоја фракција значи смалување на авторитетот на лидерот или едноставно конституирање на негов алтер его, значи на некој кој што би можел да го замени. И затоа во нашата држава некако фракциите се непопуларни или онаму каде што имале обиди, тие биле сведени на политички непријатели. Сметате дека не му ги поматија сметките на Ковачевски фракционерите од ДУИ? Еве, Изет Меджите денеска вели дека Алијанса е патерица на ДУИ, односно на Артан Груби. Па тоа е она што ви велам. Значи, бидејќи тоа е неинституционална група, која што не е призната и со нивниот статус, правилник или така натаму, фракцијата тогаш делува диво. Разбирате, делува против интересите на матицата, на политичката матица. Но кога би имало фракција, работите би се свеле пред се со многу по да не кажам легален начин, бидејќи тоа не го сакам, тој збор во внатрешно партиските
игри, но кога веќе го допре зборот игра. Политичката игра се одбива во рамките на политичката партија. Што е суштината? Суштината е од играчите кои што се на терен да останете секогаш меѓу тие 11 луѓе што се на терен. Ако некој ве исфрли или ве стави во резерва, тогаш тој што во резерва губи. Со други зборови, многу сличен асоциација слична на фудбалот. Во политиката политичарот сака да биде во првите редови, да е тука некаде околу лидерот, да има тежина. Ако е во првата таа, би рекол, во првата постава. Меѓутоа, ако внимателно анализирате и СДСМ и ВМРО-ДПМН во изминатите 5 до 10 години, вие ќе видите многу луѓе кои што беа во првите екипи, кои што сега помалку се битни, некако се маргинализирани, не им се слуша гласот, или тук и тамо ќе го направат амбасадор, например, или, не знам, може би некој место ќе му дадат колку за да му се одолжат. Но главните играчи се секојаш тука на теренот. Но едно е правилото. Меѓу играчите постои голема ривалитет. Од истата екипа, зборуваме од истата партија, постои внатрешно партиски ривалитет, внатрешно партиски препки, внатрешно партиски омрази, наместување и така натаму. А која е суштината на тоа? Суштината да останам во првиот ред. И мојот интерес, личниот интерес да остане во игра, а не тој некој што може да ме загрози и да ме стави во резерва. Ваш коментар околу фракцијата на ДУИ и оно што го говори Изет Меджити денеска? Па не, очигледно е дека дојде до фрагментација на таа политичка партија. Очигледно е дека од она што барем го слушаме, дека силната улога на господина Тартан Груби во Демократската унија за интеграција доведе до ситуација на одделување на еден огромен дел од членството. Гледаме слики од нивни собири на овие огнените, кои што навистина засенуваат собири на сериозни политички партии во Република Македонија. Овој денешен чекор е крајниот чекор. Можат да му го раздрмаат столчето, ајде така да кажеме, народски, на Артан Груби конкретно? Па раздрмано е столчето, бе, денеска гледате не гласа за владата. Значи, постои ли еден по-јасен сигнал дека таму најверојатно веќе нема една партија? Значи, вие кога нема да поддржите министри од вашата влада, вие де-факто веќе не припаѓате на тој тим. Се, дали ова чекорот после кој што нема враќање, па најверојатно. Не, знаете, во политиката нема чин. Гледате нема дека чин одиме што... кон предвремени избори, тоа сакате да кажете? Не гледам дека одиме кон предвремени, гледам одиме кон расцеп во ДУИ. И тоа е многу очигледен. И гледаме дека зад тој расцеп стоат многу моќни фигури од Демократската унија за интеграција. И, како да кажам, се е до духот на времето. Не може да продавате, например, некои работи денес, како што може да ги продавате вчера. Ако, да речеме, до вчера сте били интересни со некои тврдење врзани, еве, во служба на Демократската унија за интеграција, за некои нереализирани права на албанците, еве, денеска е тешко да се најдат тие нереализирани права. Значи, нешто друго се бара. Исто така и партиите, како што се ВМРО, ДПМН, СДСМ и така натаму. Еден беше СДСМ во 90-тите, сега е друг. Да, тоа што го спомна. Едно беше ВМРО, ДПМН во 90-тите години, сега е сосема друго. Гласачите се оние кои што го даваат крајниот суд. Така што тие на избори ќе излезат и ќе се изјаснат за кого се и што се. Впрочем, во Македонија долго време сцената беше прилично стабилна, политичката сцена. Гледаме дека и во нашето обкружување, генерално во Европа доаѓа до една своевидна фрагментација. Ке видиме на следните избори дали Македонија ќе влезе во тој тренд или пак ќе остане во овој тренд досегашен на горе-долу стабилни стожерни партии кои што биле во земјава. Ние имавме само едни така малку по весели избори, тоа беа оние изборите од 2006 година кога имавме прилично шаренорик парламент, меѓутоа од тогаш имавме прилично нисони парламенти. Ајде да видиме, гласачите ќе кажат својот збор на следните избори. Ги споменавте со мнежите, аферите кои што деновиве се објавени, опозицијата веќе неколку дена објавува скандали поврзани со Груби, со луѓе блиски до Груби. Одговорот на Демократската унија за интеграција е дека опозицијата со објавата на овие афери прави напад врз албанците.
вака сеќавам ви кажам. Во времето кога јас работев во владата, ова ќе кажеме на анекдота врзана со ДУИ, знаете, владата два пати годишно треба да помине една одлука. Кога од летно се преоѓа во зимско мерење на времето и кога од зимско се преоѓа во летно мерење на времето. И сега не ја водеше премиер од седмицата, не е битно кој премиер, ја водеше еден од вице-премиерите и премина на таа точка, зимско-летно мерење на времето, се јавува еден министер, прилично, сега не е министер, прилично високо од Демократската унија за интеграција и вели, ако ова не се помине, ќе има војна. А вице-премиерот вели, чекај, прво да го смениме времето, војната нека почека до следната точка. Тоа беше одговорот. Така што видите, најдобар коментар за овие сообщенија на ДУИ е даден во филмот «Маратонците го трчуваат последниот круг», онаа легендарна реплика «Лаки е мало нервозен». Во овој случај, веројатно, Артан Груби е малку нервозен. Ако вие велите корупција, тој ви вели војна, гледате колку е голо. Знаете, она, нели, вот, како беше, царот Трајан има кози и уши. Сега, вие велите, еве, што е, што вели катастар, еве, што вели централен регистар, еве, што велат имотните листови, ми вели, ке има војна. Да се разбереме се. Ниту ке има војна, ниту ДУИ ке влегува во војна, туку треба едноставно Артан Груби да излези да се објасни што се случувало. Тоа е едно. Второ. Второ, ако некој мисли дека во 2023 година дека македонците се до толку сопаднат имунитет како народ, дека закани за војна од партиско сообщение некого вдега ке премислат да ја престане кампањата поврзана со корупција, мислам дека се лаже. Или ако некој верува дека, да речеме, македонците се толку паднат имунитет, дека некој ке им спори јазик, национално име, култура, историја, и дека ке се повлечат, или дека некој ги прелаже со шарена лажа, дека само уште ова нели треба да се реализира за, не знам, да затвориме очи и да чекаме тулумби да паѓаат од воздухот, не биват тие работи. Така што, само да се вратам на ова, значи, еве, како што реков, војната нека почека до следната точка, прво да го смениме времето од летно во зимско, и Лаки малко нека се однервози. Тоа е тоа. Но, не ми се свиѓа ваквата риторика што на релација ДУИ останати, мислам на релација меѓу албанските и македонските политички партии. За жал, се уште имаме етнички партии во оваа држава. Чинам дека и кај граѓаните веќе тоа не поминува. Но факт е дека не смее таква риторика да се промовира, бидејќи колку што знам, еден пратеник од ВМРО ДПМН е исто така се закани со војна. Така што, прво да го избришеме нашиот двор, односно да се бавиме со самите себе си, да бидеме умерени, да бидеме реални, да респектираме, бидејќи, ако одите во Брисел или ако одите во НАТО, ако ве прашаат што е најзначајната работа во Република Северна Македонија, тогаш Република, Фиром и така натаму, меѓутоа денеска Северна Македонија, тие ќе ви кажат меѓу етничките односи. Тоа е клучот на стабилноста во ова општество. Така што не е добро ниту од една, ниту од друга страна да се заговараат војни, ниту... Да, но на терен, професоре, меѓу етничките односи го гледа, тоа и народот и секојдневниот живот го покажува тоа дека меѓу етничките односи се на високо ниво. Така? Па тоа е она што е, разбирате, политичарите го прават тоа што, например, односите меѓу луѓето се многу коректни. Кај да одите, независно, веќе го надминуваме, веќе и народот доби некоја, како да ја кажам, некоја граѓанска култура на заемен респект. Иако тоа и во поранешното општество било така, имало некој традиционален соживот, но сега веќе е многу зајакнат, сега е надминат оној комплекс, например, на албанците дека се маргинализирани, ги има насекаде и во администрацијата, и во армијата, и во полицијата, но исто така и во криминалот. Како што ги има криминалот, не гледа дали сте албанец или македонец, криминалот гледа дали сте крадец или не сте крадец. Во тоа е работата. Но, сепак, да го оставиме тоа по страна, мислам дека главната обврска на оваа генерација е пред се да ја сочува стабилноста, безбедноста на државата, меѓуетничките односи. Секако ќе има тензии во рамките на политичките партии, во рамките
и на ДУИ во рамките, и на ВМРО во рамките, и на СДСМ, но сепак, конечно, тој дел на политичкиот фолклор, разбирате? Инаку, ни биле, како, ни биле финци или швегјани, каде што... А далеко сме многу од финци и од швегјани. Не сакам, веројатно, не ја следил прецизно изјавата професорот Ружин на подпредседателот на ВМРО ДПМ Александар Николовски, тој не повика на војнето, току тој предупреди... Не повика? Не. Предупреди? Не, еве, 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 целата изјава пред мене. Значи, тој едноставно само спомна дека експериментите поврзани со надгласување на етникумите доведаа до војна. Во моментот во Македонија, во Серија од 2017 година навака надгласувани се македонците. И тоа е факт. И овој етнички дисбаланс што се случува во моментов, кога едно мало малцинство македонци, заедно со сите останати, го надгласува мнозинството македонци, прави дисбаланс и доведува до зголемени меѓуетнички тензии. Само дозволете. Не само што не се закани, тој едноставно ова е крик на човек кој што е против војната. Ако барате луѓе кои што закануваат со војна, еве ги луѓето. 2021 година, локални избори, пред вториот круг, оди господинот Тартан Груби во Кичево и вели: во Кичево не сме македонец да биде избран за градоначалник, затоа што Кичево е воен плен од 2001 година. Не знам како да го коментирам тоа. И сега не можеме да го испереме него од ова што го кажал. Второ, на тие избори се прави огромна конвенција на Демократската унија за интеграција. Господинот Али Ахмети излегува и вика: зарем ке дозволиме македонците да ни бираат градоначалник на Гостивар? Која е оваа реторика? Не македонците, масовците може да бираат да... Тоа се процеси, изборни, предизборни кампањи. Имаше и други, дека, не знам, лавот ќе му скинал крилата на орот. Кога е тоа? Не е битно. Ама кога е тоа? Ама тоа се... Јас сум го прашал еден многу висок функционер, многу функционер, не сакам името на ово споменам од ВМРО ДПМН, токму за ова прашање, зашто се дозволува таква реторика? Знаеш што ми кажа? Слушај, бе, предизборна кампања, вика. После тоа све се стивнува. А не е така. Е, па сега, ма не е так, еве, кажам, од највисоко, да. Од највисоко Добро, место човек кој што ми го кажа тоа. Изјави кој што беа на телевизија. И се, и ова, види, ова, ова е пресериозен проблем. Значи, рамковниот, да се разбереме, според мене, во текот на 90-тите години, пред се тогашната партија за демократски просперитет, водеше една демократска борба за... условно кажано, равноправност на албанците во Република Македонија, поврзани со правата гарантирани како граѓани на Република Македонија. Таа битка беше праведна, факт е тоа. Не можам баш исто да го кажам за 2001 година и за војната, затоа што ја не верувам дека со војна било што се решава. Меѓутоа, ако ние го видоизменивме целокупниот наш уставен систем, така, едно, не, зборуваме за 2001 година, 2023 не зборуваме за 2023 сме сега. Да. Ако го видоизменивме целокупниот политички систем во оваа земја, за една заедница која што е, не е мала, број 24% од населението и според последниот попис, тогаш, како тоа игнорираме заедница која што број 65% од населението? Значи, македонците беа надгласани за клучни одлуки. Македонскиот идентитет беше загрозен и се загрозува во моментов. Со надгласување етничко. И тоа не е во ред. Јас така разбрав. Значи, ова, ова што се случува, и овој обид што го направи Ковачевски, ова е обид кој што го руши уставниот фундамент на Република Македонија, онака како што е зацртан во нашиот устав, и не само тоа. Зборуваме за реконструкцијава, така? Не, зборуваме за обидот СДСМ со сите албански партии да прави влада контра останатите. Да. Зошто? Да. Затоа што ако не може да се надгласува малцинството, не може да се надгласува ни мнозинството. Сето ова што се направи, гласањето за преспанскиот договор, која викаш Али Ахмети, бади интер, бади интер, и така натаму, знаеш, тоа ги загрози меѓуетничките односи. Се надгласа една заедница. Македонците не ја сакаа промената на името, беа надгласани. Не го сакаат францускиот предлог, беа надгласани. Не е ни француски предлог. Тоа е предлог Ковачевски Петков, да го наречеме според неговите автори. Овако. Значи, ова ја загрозува не само меѓуетничката стабилност, ја загрозува фундаментот на државата. Не може, точно е, не може Македонија да екзистира без албанци. Ама, па уште помалку може да екзистира без македонци. И не можете на македонците да им го одземете правото
да имаат автономија во делот на тоа како културно себе си се дефинираат. Не може да ги надгласувате. Тоа прави лошотилак, прави радикализам. Ова што кажува Александар Николовски е крик против тој радикализам, а не повик на војна. И овие што ја прават манипулацијата дека тоа е повик на војна, многу добро го знаат тоа. Но тоа не им одговара на нивните политики во моментов. Не зборам за професор Тружин, зборам за овие од пиар стратезите таму од Линденска. Пишувањата, да, деновиве што излега. Во ред да стигнеме и до моментов со отварање на уставот и вметнување на бугарите во уставот, 80 пратеници, како? Не знам, тоа не знам како ќе виде. Тоа е една тешка математика околу која што може би постоја нека логика, но... На што го темели Ковачевски оптимизмот? Ајде, мака нека... Па, видите, има, предпоставам, подршка од меѓународната заедница и веројатно на рационализмот на опозицијата, на рационалниот пристап. Што губиме ние со тоа, а што добиваме? Ја не знам што би изгубиле. Знаете што има, добиваме Европска унија. Вие кажете ни што Европска унија. Губиме, а што добиваме? Што ќе губиме ако влезат хрватите, црногорците и самосвестените бугари во уставот? Ништо. Или исто така беше напнато околу преспанскиот договор. Знаете што вели Денг Сјаопинг? Кога го критикувал кинескиот систем на државна економија, рекол, слушате луѓе, не е битно дали мачката е црна или бела, туку дали лови глувци. Во случајов, не е битно дали ќе бидат во уставот ставени и тие, бидејќи тоа и Европската унија ни наметнува, не би се сложил Сивица дека тоа Петков и Ковачевски. Европската унија, Европа реши да го среди Балканот. Ни наметнува и ние треба да одговориме на тоа, бидејќи нашата иднина во Европската унија. Ја изгубиме што воопшто... А немате чувство дека на македонскиот граѓанин веќе му е преку глава секако, од се ова? Секако, секако. Не само тоа, не само тоа. Беше видете? Преспанскиот, нели тука ќе завршиме, не. Па еве стигнаа да, други договори, да, па еве отворење на устав и се тоа треба видете? Да се голтне. Мислите ли дека... Мислам дека треба, бидејќи, пазете сега, што добиваме? Цело време, нели е под знак на прашање, бугарите како не признаваат за тие, викад ние сме македонци. Па ако ги признаат овие, ова малцинство бугарско за бугари, тоа значи постојат и други. А тоа се македонци, односно албанци и останати. Така што мислам дека е ирационално, но би се сложил со Ивица, повеќе се работи за овој изборен влог. Мислам дека опозицијата сака нешто да добие и најде добар изговор да тоа го добие. Не знам, знаете што, ќе кажете, као, еве, пак се поклонуваме, пак не сме, пак се повлекуваме. Ја би реков, за доброто на сите генерации, го направивме, мислам, го направија преспанскиот договор и ние влеговме во НАТО, човече. Сега ова треба да го направиме и да почне вистинската трка кон Европската унија. Ирационално е постојано нешто да... мислам дека опозицијата има многу поширок диапазон на политичка доктрина и влогови кои што може да ги развие, отколку да се закачи така слепо за ова прашање. Впрочем, според моите сознања, господинот претседател на ВМРО-ДПМН при првата средба со премиерот Петков прифатил да биде така. Мислам, не сум бил, меѓутоа ми кажа од извори кои што еве се бели така. Мислам, нека дури е кажано тоа во јавност. Не знам после тоа зошто се смени. Не беше баш така добро, кажано во јавноста, да не, да битно. Не шпекулираме сега, сепак се тоа шпекулација, не сакам на овој начин, не сакам на овој начин да ја навредам опозицијата, таа си има своја стратегија, своја политика, нека си тера понатака, меѓутоа мислам дека е рационално да се реши ова прашање. Бидејќи сите сме пред
како да ви кажам, тоа е судбинско прашање. Па сега ќе се каже, ама уште нешто ќе ни надодадат. Не верам. Но, да, опозицијата, впрочем, и бара гаранции дека... Нема гаранции за тоа. Дека тука ќе се заврши се реплика на професорот. Јас се трудев да најдам ваков случај во историјата на Европа. Нема. Каде што се бара од една земја да се го промени уставот и внатре да стави еден етникум кој што го спори мнозинството во таа земја. И дозволете тоа да го објаснам. Во Македонија постојат неколку федерации на невладени организации кои што бранат етнички права на заедници кои што не се во уставот. Црногорци, Хрвати, Словенци, Полјаци, Чеси, Словаци, Унгарци од бивша Југославија, Руси, потомци на белоградејците и така натаму. Југословени имаме и такви уште бројни. И јас одамна сум во контакт со многумина од нив, сум учествувал на нивните настани, ги поддржувам нивните барања во целост. Мислам дека Македонија треба да им ги плати јазичните права и така натаму. Меѓутоа, ниту едно од овие заедници и ниту една од нивните матични држави, ниту една, не го спори македонскиот народ, македонскиот јазик, македонската држава, посебноста на македонскиот народ и не ја спори на крајот на кришата правото македонците сами да си ја кројат својата култура, да си ги пишуваат своите учебници по историја и така натаму. Во ниту една од овие федерации на малцинствата не членуваат организациите на бугарската заедница. Ке прашате зошто? Сум ги прашал зошто. Затоа што нивното тврдење е дека тие не представуваат малцинска заедница во Македонија. Туку дека тие само го представуваат освестениот дел на бугарскиот народ во Македонија, кој што е мнозинство во земјава и кој што ги опфаќа оние кои што Југославија им го преправила мозокот и сега се представуваат како македонци. Ете тоа е проблемот. И, да... не само да кажем. И за тоа имаат подршка. Треба да има со реклами, добро, и за тоа имаат подршка Република Бугарија. Е, тоа е суштината на проблемот. Значи, кога ќе излезе Румен Радев како председател на Република Бугарија, заедно со премиерот, кој да е сега пак некој преваден, и со министерот за надворешни работи, и ќе каже јасно и гласно, браќа македонци, вие сте си посебен народ, си имате свој јазик и така натаму, имате и овдека наши граѓани бугари, мислат дека се македонци, еве признајте ги, ваму, тие 3000 души што мислат дека се бугари, зар мислите дека некој нормален во Македонија ќе ви каже? Не. Меѓутоа, да се прави од една тепачка охридска, меѓудржавен скандал, да се прави од една ваква... И бугарските клубови, да, и скандалот, и сето тоа некако да се прават овие провокации со насловите. Да. Значи, да се разбереме. Ова не е прашање толку наивно. Ова е прашање што задира во безбедноста на оваа земја. Ке ве прашам по рекламите и двајцата, задржете си ја мислата. Почитувани, се враќаме за кратко. Добро дојдовте назад во За или против. Мои вечерашни гости Ивица Буцевски и Нано Ружин. Буцевски, да продолжиме таму каде што застанавме. Кажавте една теза, едно ваше мислење, едно ваше размислување, која што па некако се поврзува со бугарскиот историчар Димитар Атанасов, кој што пред два дена беше во Македонија и кажа дека внесувањето на бугарите во уставот е бесмислено, а клубовите искористени за провокација. Ова доаѓа од бугарски историчар, кажано во Скопје. Значи, вака се, од една страна... Мислите дека... Да, ама тоа, видите, тој не е став. Тој, види, значи, во секоја земја постои, да речеме, главнина на јавното мислење и постојат луѓе што се на маргините. Ова е маргинален став, значи, ова не е став од главнината. Главниот став, нивни го гледаме. Ова е историчарот, а не политичарот, да, сакате значи, да кажа. Не само тоа, него имавме една срамна декларација што поминав на 12 октомври 2019 година, уште не е отповикана. Имавме рамковна позиција на Министерскиот совет, која што помина на исто во октомври 2019 година, не е отповикана. Имавме уште една декларација сега, значи, околу ова случај од Пендиков. Како да кажам, мислам, ова е... Не знам сега. Судењето почнува на 28. Пендиков е уште таму. Денеска стигна информација од обвинителството дека бараат да биде доведен во Македонија за да, не знам, ги препознае напаѓачите и сето тоа. Повторно си продолжуваат, нели? Драмите во меѓувреме и 17... Не, драмите завршија. Драмите беа тогаш да се направи некој случај голем дека овдека. Што е, нели, како кажа тој,
ги стрелале по улици бугарите во Македонија. Да, да. Тоа ме подсети на еден вид од социализмот, нели еден Црногорец. Постојано ги тепале, ги стрелале. А не еден Црногорец, велат, објаснувал на внука дека дошли италијанците во селото и им понудили избор или да ги стрелат или некои други работи да им прават на луѓево и овој го прашува дедото ти што избрави ка мене јуначки ме стрелаа така јуначки ве ги стрелаат бугарите низ Македонија мислам вон секоја здрава памет значи се зборува за една земја која што па, на крајот на крштата еве се зборува за земја еве Македонија била дел од Социјалистичка Федеративна Република Југославија бугарите во Југославија беа призната народност со свое знаме со основни и средни школи таму кај што беа во значителен број во Србија. Значи, не само што не им биле спорени правата, туку напротив. И овдека исто. Проблемот е друг. Проблемот е што по преспанскиот договор, шовинистичките кругови во Бугарија ја наметнаа својата политика како главна политика на Бугарија, односно, нивната политика беше кога овие се толку слаби што се откажуваат од своје национално име, ајде сега ние да запнеме, за да ги добиеме нашите национални цели. Националната цел е многу јасна во нивниот случај. Односно, јас да кажам, еве, сега на бугарска телевизија, јас сум македонец, се чувствувам како македонец, македонците и бугарите се различни народи, имаат различни истории пред 45-та, тоа тие велат дека е говор на омраза. Како тоа може да биде говор на омраза? За нив јас сум, како се вика, бугарин, кој што нели имал 50 генерации наназад биле бугари, додека на некој мој прадед до таму 45-та година, Јосип Броз Тито не му го испрал мозокот и он станал тоталитарен, комунизиран, југословенизиран македонец, па сега еве еден ден јава како ќе читам книги, нели, како беше, 2 месеца ќе читам без да спијам, или 3 месеца, како беше, ќе се разводам како демократски европски бугари. Не, тој е отприлика. И сега не може така да се разговара за Европа, зборуваме. Е, последен пат, еве, кога едно малцинство загрозувало мнозинство. Кога било? Во Европа су детските германци, 38 година. Овакво. И да, тоа заврши несреќно. Овакво. Значи, немало ваков случај после Втората светска војна. Малцинство да спори мнозинство. Да, но Европската унија донесе резолуција со која е утврдено дека не постои никаква дискриминација врз малцинствата во Македонија. Не, таа не е од Европската унија, тоа е од Советот на Европа. Од Советот на Европа, да. Што е уште да, подобро, да. Затоа што Советот на Европа се занимава со овакви прашања. Да. А од иста страна, Советот на Европа донесе веќе 17 пресуди, каде што се потврдува дека се кршени правата на македонците. Мене ми е многу драго, меѓу другото, што сега еве, таму амбасадор е жената која што заедно со незиниот сопруг ја напиша првата апликација. Светлана Гелев и Димитар Гелев се автори на првата апликација во име на Омолинден Пирин, која што помина пред Страсбур, дека македонците се дискриминирани во Бугарија. Од тогаш има 17 пресуди, Бугарија абер нема да ги спроведе. И не е точно тоа, дека Бугарија во својот институционален склоп познава само граѓани, не познава малцинства. Проверете во институционалниот состав на Бугарија, ќе видите има точки каде што тие јасно признаваат малцинства. Но, за жал, таму не се напишани и македонци. Македонците, да. И се еден мал симболичен чекор. Еден мал симболичен чекор може да направи чудо. Тие не се подготвени да ги направат тие чуда. Не се подготвени равноправно да стапат во диалог со нас и ние не сме подготвени да играме нивната игра. Ружин, ме интересира, во едно ваше интервју ќе кажете дека дипломатијата е уметност. Дали е уметник Бујар Османи како ја води дипломатијата со оглед на тоа дека се качи во авион или не знам како, замина да го посети Пендиков? Мислите ли дека тоа беше правилен потек? Бидете, значи, прво да тргнеме од тоа што е дипломат, а што генерал. Генералот служи за да води војна, да се спротиставува, да има, би рекол, геостратегија. Дипломатот треба да измирува, да ги смирува страстите, да наоѓа решенија за се. Во тој случај, дипломатијата на кое ниво ни е, така затоа така што... Така што... Страстите се разгорени, така што, како што можеме да видиме. Тоа е една константа. Втората константа е дека од меѓународната заедница постојано се сугерира, особено до водечките политичари и функционери во државата, да не го, да не фрлаат, како би рекол, бензин врз огнот.
Односно, да имате една таква свест, која што нема да оди и да ги разгорува страстите. Бидејќи, овој однос со Бугарија не е од пред 5, од пред 10. Тоа е старо. Да не кажувам, меѓутоа, во последниот период е некако интензивиран, претходно се занимававме со Грција, сега се занимаваме чинот, со Бугарија. Тој вака размислувал. Се запали нели оној центарот таму во Охрид. Претепан е функционер на културниот центар и за секој човек што размислува дипломатски, тој гледа функцијата. Дали тој бил, не знам, со што се занимавал, немам никакви информации. Знам дека сите го маргинализираа, дека тој бил дилер и така натаму. Да. Не е битно. Битно е дека е нападнат тој. Дека е нападнат тој. И во такви услови разбирливо е што министерот отиде да види, бидејќи реакцијата беше ужасно голема. Пак под влијање на емоциите, на популистичките движења, националистичките движења, оние што не мразат, што би рекол. И мислите дека е во ред тој потек на Османи? Некој заврши. И затоа сметам дека само отиде да го изгаси пожарот. Сега, ако го анализирате од аспект кога Македонија е исто така председава со ОПСЕ, каде што овој вид на би рекол, не спектакли, меѓуто инциденти се многу чувствителни, бидејќи се работи, не знам, и за човекови права, и така натаму, и така натаму, а некој е претепан, затоа што тој е наблюдуван како малцинство, кој што го претепал, некој што е од мнозинството. Не е битно, пак ви реков, што е тој Пендиков. И од тој аспект се оди да се најде некоја солуција. А не, значи да се смири огнот. Вие мислите дека се смирил огнот или за тоа се оди, тоа е стално, да се смири огнот, стално, но се смирили огнот од како Османи се појави во Бугарија? Тој тле е стално, меѓутоа ние исто така пред се нашата елита и политичките партии треба малку да слегнат, малку да не наседнуваат на било какви провокации. Бидејќи политиката што ја води и Радев, тоа е политика од позиција на супериорност, на сили. Тоа никој не го негира. Меѓутоа и ги навредува. И ние сме навредени како македонци. Но сепак треба да бидеме интелигентни, мудри треба да бидеме. Да го пуштиме, нека збор. Јас не согласувам. Јас мислам дека беше непромислен потек на министерот Османи. Мислам дека само го легитимираше бугарското сценарио. Нему беше место во Софија. Додека овдека не беше завршена целокупно истрагата и расчистени сите детали, затоа што, како се викаше тој, што го шетат во Софија, ко мечка се... Пендиков. Тој. За Пендиков. Да, дека тој човек не е бе Солженицин, нели, борец за човек кој права. Не е Јосиф Бродски, нели, голем поет од Советскиот сојуз, кој што сега Советската држава ке го репресира. Не знам, Милан Кундера. Добро, не е, меѓутоа доби некој третман во Бугарија, можеме тоа да видиме. Добро, па тоа е гротеската, тоа е гротеската, тоа е гротеската. Има кондурите на бугарин. Ама не, сега, види, сега, испаѓа дека секоја битанга во Македонија ке тврди дека е бугарин и... И па така е сега. Значи... Но нема бугарски документи. Да, не само што нема бугарски документи, тој што го тепал има бугарски документи. Да биде апсолутно поголем. И сега, како да кажам, значи, за жал, еве, не само јас, ретко кога среќавам луѓе кои што не мислат дека Османи со овој потек ја легитимираше бугарската приказна. И тоа види, тоа мене ко македонец ме навредува. Еве, јас се кладам дека како председавач Македонија, како председавач со ОПСЕ, премиерот, председателот, министерот за надворешни работи. Во годината кога Македонија председава со ОПСЕ, се кладам дека нема да примат ни во Скопје, ни тупак да заминат, да речеме, да се сретнат со Сдруженијата на македонците од Благоевград,
која што едно прогонувано малцинство, според документите на Страсбург. Да се сретнат со сега еве луѓе што го отворија Центарот за македонски јазик во Лерин. Јавниот обвинител на Грција го спори Центарот за македонски јазик во Лерин затоа што го прекршувал преспанскиот договор. Еј, кој е абсурд. Значи, не, кој е абсурд? И се, значи, еве се кладам дека ако нема избори, ако остане оваа влада. Не знам дали ја забележа вчерашната изјава на премиерот. Некако почна да игра на патриотска жица нешто. Вчера во собранието кажа дека сакам јасно да кажам. Македонци има во Грција, Бугарија, Србија, Албанија, Косово. Нашата влада се крижи за сите нив. Ајде, тоа рече во диаспората. Македонците во Грција, во Албанија, на Косово, Србија и Бугарија не се ни македонци во диаспората. Тие се самоникнати автохтони македонци. Како што албанците во Македонија, Косово, Србија, Албанија и Црна Гора се тукашни, како што србите во Македонија, во Србија, во Босна, во Хрватска, во Црна Гора се срби кои што со векови живееле овде. Знаете што е диаспора? Диаспора е македонецот што отишол во Аргентина од Охридско. Тој што отишол во Австралија од Битлско. Тој што отишол во Америка од Скопје. Мојот кум Тодор Тодоровски во Чикаго. Тоа е диаспора. Ама не е диаспора македонец од Грција, не е диаспора македонец од Бугарија. Тоа е дел од македонскиот народ, живееле со векови. Значи, сакам да прокоментираме само да се вратам на ова. Посетата беше поздравена од страна на меѓународната заедница и од американците, само тоа. На Османи зборуваме. Да, за Османи, да. Абе види сега и Шемберлин која мафташе со бела на хартија, тоа беше поздравено цел свет дека дошол мирот во Европа, дојде ли? Е, не дојде се, да бидеме искрени. А од друга страна академикот Царев вчера имаше една така значајна изјава која што сакам да ја прокоментираме накусо затоа што немам уште многу време, а сакам малку и за новите обвинители и судии да дадеме некоја минутка. Значи академик Лјупчо Коцарев вели дека договорите со Грција и Бугарија се македонски холокауст и културен геноцид врз македонците. Ја мислам дека тоа е добар во доменот на физиката или природните науки, меѓутоа прави многу превиди во доменот на таквите анализи. Нека се остане во тој домен каде што е најдобар и каде што сите го цениме. А не да се занимава со такви работи. Во ред е кога го гледате изолирано. Меѓутоа, каков е ефектот, како што ви реков, мачките на Денг Сјаопинг? Ловат глувци, сме во НАТО, точка, баста. И тоа е тоа. Биле геноцид, биле, не знам, холокауст. Убаво е тоа, поетски изгледа и ја ги разбирам некои наши луѓе. И ја не сум задоволен. Меѓутоа, во дипломатијата никаде нема вин-вин позиција. Морате некаде да одстапите, да проголтате кнедла за да нешто дојде до решението. Е, тоа е она. Ги голтаме кнедлите, мора да сме реалисти. Не знам, тоа ќе видиме. Како и да е, членки сме на НАТО, тоа е најбитно. Особено во овие матни времења. Манифестацијата за членување на Македонија во НАТО личеше на свадба на девојка која што била силувана, па семејството на терело се земе со силувачот. Мислам, таква беше веселбата, нели? Затоа што пак еве свадба е, нели, све во ред, меѓутоа сега знаеме како влеговме, сега да се разбереме. Така што во однос на Коцарев, Коцарев е едно вистинско освежување на македонската интелектуална сцена. Да, тој доаѓа од техничката интелигенција, меѓутоа интелектуалец кој излегува и кажува свој ставови во однос на прашањата што се однесуваат на сите нас. И на пример, е неспорен статусот на наоружен како интелектуалец, меѓутоа исто така и на Коцарев. Точно, неговата експертиза е во делот на вештачката интелигенција. И вчера го следев, на пример, ми е симпатично. Првпат во Македонија еве да видам некој кој што настапува, да речеме од интелектуални позиции на некоја американска левица од 80-тите во Калифорнија отприлике, се гледа дека таму бил и на постдокторски студии и така натаму. Меѓутоа во овој национални дел не можам да не се согласам со него, затоа што не може цената за македонскиот влез во Европската унија да биде откажување од Македонија, да откажување од македонците, откажување од идентитет. Е, зашто така зборуваш? Па еве се врз основа на преспанскиот договор. Вис мајор. Па немој така да кој се откажува, човек. Па ние. Па откажување ако дојде до катастрофа, не ми зборувај тука. Вис мајор е земјотресот во Турција, а Вис мајор не е Заев што му текнало да изиграва Нобеловец.
мислам. Има разлика. Значи да се разбереме. Мене ми смета. И сега прави дисбаланс. Се, еве баш ти кажав, заради ворете, ја не викам дека беше погрешно, меѓутоа, за да се направи равноправност на албанската заедница во Македонија. Беше видоизменета беше видоизменет уставниот систем во Македонија. Не, чека, дозволи ми, ама не го спорам тоа. Меѓутоа, не може сега цената на македонската европска интеграција и НАТО интеграција да биде да ги збришеме македонците од земјава. А Бугарија тоа го бара. Види. Грција тоа го бара со Преспанскиот договор. Па да, токму за тоа. Со визија, молим те. Немој, ама која визија немој, се? Во таа ти визија мене ме нема. Да им се допаднаш на оние луѓе кои што не, се недоволно не, обавестени, не во кои што се македонското срце куца. Тоа не е функцијата на интелектуал, тоа е популизам. Ама не си во право. Еве се пак треба да бидеме реални, дури и под цена на критики, да гледаме за интересите на овој народ. Дури под бидејќи овој народ не му е негова работа да се занимава како ќе биде и секој детал од тоа што се случува во дипломатијата. Овој народ сака среќа. И тој народ некогаш треба и да се води. Не можеш ти сега нормално секој кој што ќе каже и види бе како ги го утепа како правеше македонци и така натаму. Ама не ми е тоа намерата. Ние сме пред дело од Европа. Ама, и мора така да како бе може тогаш Европа? Како може малечки сме. Извини, малечки сме. Види, далеку помалку од македонците, ве сега ќе ти кажам, во Европа, ова стално го кажам како пример, во Европа, предпоставам, може не знаеш, знаеш ли која е четврта по големина религија во Европа? Четврта по религија, чекай сега. Ако не мислиш на евреите? Не. Будисти? Не. Право не, не, протестанти? Не, не, не. Четврта по големина религија во Европа е се витезите джедаи од Стар Ворс. Добро. Не бе добро, чекај, не е добро. Во Европа има ли некој проблем со витезите джедаи? Нема никој проблем. Како би имаа проблем со тоа што јас сакам земјата да ми се вика Македонија, што су македонец, што зборам македонски? Е, па тоа го зборуваме. Меѓутоа, што вика за дисбаланс. Друго само ти кажам, не можеш да го избоксуваш на меѓународна сцена. Добро, се познаваме долго време и непријатно ми е, си ми бил професор на ти да ти се обраќам, меѓутоа таков си непосреден, си сме поставиле таков однос. Од секогаш си бил еден од првоборците за права на маргинализирани групи, како ЛГБТ заедницата. И сега види се. Сега признаваме дека некој може до сабајле до 9 саат да биде маж, после да биде жена, па да биде дрво, па да биде бензинска пумпа и тоа е во ред. Тоа е европски. Е како би ја не можам од утро до мрак македонец да бидам? Ама кој не тоа е проблем? Како кој го вика тоа? Кој ти го спорува тоа? Преспанскиот договор. Не, точно. Е, ти си македонец. А овој во Грција шо е? Ти си македонец. Македонец во Грција шо е? Ти си македонец. Па ти рече дека ти го оспорувале. Ти си македонец. Кој ми како ми го оспорува? Бугарите шо викат? Преспанскиот договор ќе овозможува се. Како да не? Како да? Елена. Не е така. Да, веќе и времето не гази. Да, само што кратко коментар ве молам за изборов на суди и јавни обвинители. Видовме дека има многу поврзаност на синови, керки, супруги, снаи со функционери. Како да стигнеме до доверба во судството? Со чесни исклучоци, нели, не ги ставаме сите во искош, таман работа има таму и нели кадри кои што заслужено стигнале и ја поминале академијата? Па некој, тоа е чисто балкански. Некој со корупција и со бакшиш, некој со труд. И сега тука не можете да правите класификација кога не ги знаеме тие луѓе. Некој медиум ќе напише за некого кој што е познат, а некој кој што не е познат, меѓутоа исто така употребил некој друго средство, никој ништо не зборува. Суштината е да се има квалитетни кадри. Се фаќаме за функционерите, професоре, ме разбирате, да, затоа што тие се нели... Па јас мислам, е искрен да бидам, дека во 2018 година, која дое Зоран Заев, дека во Академијата судство и обвинителство се воведен еден услов кој што не знаевме дека постоел. ДНК тест, значи не може некој кој што нема ДНК докаженост дека има родител во судство и обвинителство да влезе таму, исклучиво ако има позитивен кој е тестот, значи ако е дете на судија обвинител влегува во обвинителството, токму заради тоа се укина Тојфелот, кој што е независен тест, токму заради тоа се укина просекот. Значи имаше просек над 8 да се влезе во Академија судија обвинители. Прво што направи кој да е владата на Заев, го укина, тој објективен критериум. Имаше Тојфел англиски.
се збориме за европска интеграција, укина TOEFL. Ја не само TOEFL, ја би рекол вака. Не. Во период кога довербата на сумството не е многу ниска, само 8%. Јас да го правам сега законот, ке речам, во наредните 6 години е TOEFL, после тоа е и францускиот стандаризиран тест, затоа што ќе работите во Европска унија, таму има три работни јазици, француски, англиски и германски. Ве молам да ги положите овие тестови, тој и тест на интелигенција, некој правник ако не може јазик да научи сега. И плюс просекот, тој просек не беше за џабе. Предлагам да се врати просекот и тестови стандаризирани, да се исфрли ДНК тестот, за да можеме да ги имаме и овие и да се разбереме, иако Македонија е мала. Во ред е на 20 години да влегува едно дете на судијен обвинител. Ама не може пет конкурси во владата на Заев, на сите пет конкурси да не влезе никој кој што нема конкретни врски. Страшно. Да. Ви благодарам за вечерашното гостување, професоре Брзатевија. Ве ослободуваме. Почитувани, ви благодарам на вас за вниманието. Се гледаме. Останете на телевизија Алфа.